Рударството е главна стопанска гранка за Македонија и затоа има многу вековна традиција уште во римско време па до денес. Рударството во Македонска Каменица е едно од попознатите во државата, зад кое се крие многу богатства, а преку него поминале многу генерации од постоењето до денес. Оваа работа е тешка и макотрпна, велат старите рудари на општината и велат дека е една од поризичните. Од 70-та до 95-та рудар. Па платата секогаш била малку, никогаш не била задоволна, ама живееше се некако за тоа време. У рудникот рудар се знае што работи, копач со чук и машина да те дрма. Па опасно е, опасно и озгоре и штетно на здравјето. Тешко. Рударството тешко. У 4 сат остануваме сабале, у 4 се враќаме. Рудар сум, бушење со машини. Се ли беше рачно? Па рачно беше, бушењето рачно, машината држиш, она. А, никош не е рударската работа платена. Колку и да е, не е платена. Тоа е неценена работа е. Покрај целата заработувачка, оваа работа кај некои предизвикува и штета, па велат дека некогаш биле добро здравствено заштитени. Тешко, тројќе смена. Немаше. После 90-те години немаше, на нула. А претходно? Па малку подругаче беше. Одеше се на одмор, К15. После 90-та година приватизација, треба 1000 евра пензија па да биде добро. Колку сте? Абе, беше оно некако, имах некоја тешка повреда, па излегнах, не сам се работив ја таму. Имавме и доктори што лечеа, така, а сега веќе нема и од тоа, нема ништо. Моментално работата е полесна со помош на машинската технологија, па затоа и процесот е полесен. Младите во однос ситуацијата денес заработуваат доволно, но според тежината и ризикот на оваа работа е сепак недоволно. Па не знам колку се платени, да ти кажа право, немам баш свој човек таму рудар, колку се платени, ама сигурно има нешто. Живот теглат. Никој не ни обрашта внимание. Не не посетува воопшто. Инвалид и без нога е он. Он е без нога. Ампутирана нога, никој не те гледа. Тоа е исто поради рударството или? Да. Повредата ви од таму настанала? Од таму. Му вика, така слушам, некаде околу 1000, 1500 евра, 1000 евра некаде плата зимали. Са е повише машинско, ама е па иначе задуштиво се со нафта, на нафта машините работат, прљаво е, погадно е, воздух е позагаден и тоа е. Рударството претставува единствена и најзначена дејност, која со основните суровини за производство ги снабдува индустријата, градежништвото и други стопански гранки, и затоа е од голема важност за целата држава.